Жал ми е, но јас не сакам да бидам император. Тоа не е моја работа. Јас не сакам да владам или да покорувам. Ако е можно, јас сакам да ви помагам на сите еври, не еври, црнци, белци. Сите сакаме да си помагаме едни со други. Бидејќи луѓето се такви, сакаме да живееме вкружени со среќа, а не со страдање. Не сакаме да се мразиме и презираме, бидејќи на овој свет има место за сите. А добрата земја е богата и се грижи за секого. Животот може да биде слободен и убав, но ние ја забораваме смислата. Алчноста ја труе човечката душа, го полни светот со омраза, а тоа не доведе до мизерија и крвопролевање. Развиваме брзина, но се затвараме самите себе. Имаме неопкони потреби од машините кои што се во изобилство. Нашето знаење не направи цинични, а нашата умност сурови и безобразни. Мислиме премногу, а чувствуваме премногу. Нам ни е потребна поголема хуманост, а помалку машини. Војници, не оддавајте се на бруталност, на луѓето кои ве поробуваат, кои го контролираат животот и ви кажуваат што да правите, што да мислите и што да чувствувате. На луѓето кои ве вежбаат, ве ставаат на диета, се носуваат со вас како со добиток, а и ве сметаат за непотребни. Вие не сте машини, вие не сте добиток, вие сте луѓе. Вие ја имате човековата љубов во вашите срца. Вие не мразите, само нелюбените мразат, нелюбените и вештачките. Војници, не борете се за поробување, борете се за слобода. По 17-то поглаве по Света Лука пишува: Божјето царство е во луѓето. Не во еден човек или во помала група на луѓе, туку во сите луѓе, во вас. Вие, луѓето, ја имате моќта. Моќта да креирате машини, моќта да создавате среќа. Вие, луѓето, ја имате моќта да го направите животот слободен и убав. И да си го претворите во една прекрасна авантура. Ајде во името на демократијата да искористиме оваа моќ. Ајде да се обединиме. Да се избориме за еден нов, пристоен свет. Свет во кој секој човек има можност за работа, на младите ќе му обезбеди иднина, а на постарите сигурност. Бруталните кои ни го ветуваа ова веќе се издигнаат на нас. Но тие лажат. Тие не ги исполнуваат своите ветувања и никогаш и нема ни да ги исполнат. Ајде сега ние да се избориме за тие ветувања, да се избориме за слободата во светот. Да се избориме за укинување на националните бариери и за ослободување од алчноста, лакомоста и нетолерантноста. Ајде сега ние да се избориме за разумен свет, свет во кој науката и развојот ќе донесе ни посрекни времења за човекот. Војници, во името на демократијата, обединете се.